Почитуван претседател на владата Ковачевски, почитуван министер за транспорт и врски Бочварски, почитувана пратеничке, почитувани медиуми. Привршуваат работите за изградба на втората фаза од експресниот пат Крупиште-Кочани во должина од 13,75 километри, на која што вршиме увид на градежните работи и за која издвоивме средства во висина од 18 милиони евра обезбедени од ЕБОР. Во моментот се поставува сигнализацијата, осветлување на клучките, еластична одбојна ограда и се асфалтираат последните 700 метри. Изградбата на новиот експресен пат А3 Штип-Кочани е со вкупна должина од 28 километри, поделена во две фази. Штип-Крупиште во должина од 14,3 километри, која што е завршена во 2020 година, и со завршувањето на оваа втора фаза, наскоро обезбедуваме модерна, сигурна и безбедна врска со источниот регион. Нашите очекувања се дека во скоро време делницата ќе биде целосно завршена. Експресниот пат е со висок квалитет на градба. Ширина на патот е 11,4 метри, ќе има четири ленти, и тоа по две коловозни од по 3,5 метри и две ленти за застанување од по 2 метри, како и две рабни ленти од 0,20 метри. Максималната брзина на движење на експресниот пат помеѓу Штип и Кочани ќе биде 110 километри на час. Изведувач на градежните работи е Синохидро, а надзор Патинвест Инженеринг. Почитувани, овозможуваме брзо и современо поврзување помеѓу Штип и Кочани. Новиот експресен пат ќе им олесни на оние кои патуваат од Кочани за Скопје и обратно, бидејќи трасата на новиот пат минува надвор од населените места, со што ќе се намалат километрите и времетраењето на патувањето и најважно од се, ќе се зголеми безбедноста на сообраќајот. Ви благодарим. Së Veriut, zoti Kovacevski, i nderuar ministër i Transportit dhe Lidhjeve, zoti Boçvarski, e nderuar deputete, të nderuar mediume. Po përfundojnë punimet në ndërtimin e fazës së dytë të rrugës eksprese Krupisht-Koçan, me gjatësi prej 13,75 kilometra, ku po zhvillojmë edhe inspektimin e punëve ndërtuese, për të cilën janë ndarë mjete prej 18 milion euro të siguruara nga BERZH. Për momentin instalohet sinjalizimi, ndryshimi i nyjeve dhe rrethoja mbrojtëse elastike, si dhe po asfaltohen 700 metrat e fundit të rrugës. Ndërtimi i magjistrales A3 Shtip-Koçan është me gjatësi prej 28 kilometrave, e ndarë në dy faza, Shtip-Krupisht, me gjatësi prej 14,3 kilometrave, e cila mbaroi në vitin 2020, dhe në përfundimin e kësaj faze së shpejti sigurojmë edhe pjesën, përfundimin e kësaj pjese të rrugës, me çka do të sigurojmë një rrugë më moderne, më të sigurt për rajonin lindor. Rruga eksprese është e ndërtuar me kualitet të lartë. Gjerësia e rrugës është 11,4 metra, në të cilën kemi katër korsi rrugore, dhe atë dy korsi për vetura me gjerësi për 3,5 metrave, dy korsi të tjera për ndalesë me gjerësi nga 2 metra dhe dy korsi anësore me gjerësi për 0,20 metra. Shpejtësia maksimale e lëvizjes në këtë rrugë eksprese do të jetë 120 kilometra në orë. Realizues i punimeve në këtë projekt është Sinohidro, ndërsa mbikëqyrjen e ka realizuar dhe po e realizon Patinvest Engineering nga Bullgaria. Të nderuar, ofrojmë një lidhje të shpejtë dhe moderne ndërmjet Shtipit dhe Koçanit, një rrugë eksprese e cila do të mundësojë një qarkullim më të shpejtë, më të sigurt për të gjitha qytetarët të cilët dëshirojnë që të arrijnë deri në Shkup. Në këtë mënyrë e rrisim edhe sigurinë në komunikacion. Ju faleminderit.